Лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски денес оствари средба со директорот на Директоратот за проширување на Европската комисија Кристијан Даниелсон. Соговорниците разговараа за актуелните политички теми и случувања, како и за предизвиците со кои се соочува Македонија. Зборуваа и за европските интеграции на државата и реформската агенда поврзана со нив. Груевски посочи дека приоритет на владеачката партија претставува нормализирање на политичката ситуација и внесување на сигурност кај граѓаните. На тој план исклучително важно е, потенцира Груевски, враќањето на патеките на напредокот и економскиот просперитет. Во однос на изборите, претседателот на ВМРО-ДПМНЕ посочи дека актуелната влада има легитимен мандат до 2018 година, но како партија ВМРО-ДПМНЕ е подготвена тие да се одржат и порано доколку опозицијата изрази спремност. Груевски посочи дека во меѓувреме ќе се продолжи со работите и активностите кои ќе значат зголемување на довербата и кредибилноста на изборниот процес.